Засилени контроли на возилата при влез во Скопје, а ќе се користат и камерите на МВР за лов на несовесните граѓани кои од други градови и држави пуштаат улични кучиња низ скопските населби. Откако во Скопје се појавија глутници кучиња, од град Скопје најавуваат засилени мерки во соработка со Министерството за внатрешни работи. Главната цел е да се намали бројката на уличните кучиња кои неретко се агресивни и напаѓаат случајни минувачи и деца. Градот Скопје стапува во контакт со МВР за засилени контроли на сите типови возила на влезовите во главниот град, но и во внатрешноста на градот со цел пресретнување на евентуално транспортирање на кучиња, зашто постојат сериозни индиции. Дополнително во координација со МВР, во предвид и користење на камерите на МВР, за да се разјасни ваквата состојба, која ја загрозува јавната безбедност на граѓаните. Дополнително од град Скопје информираат дека неколку кучиња веќе се заловени и истите немаат никаква маркица. По реакциите на граѓаните откако во Карпош била донесена глутница од над 20 кучиња, кои не биле чипирани и стерилизирани, општината соопшти дека будно ја следи состојбата и бара заедничка соработка со град Скопје и лајка за решавање на проблемот. Евидентно е дека бројот на бездомните кучиња во последните неколку денови е зголемен, па затоа во соработка со градот ќе работиме интензивно на изнаоѓање на решение за моменталната состојба, како и на трајно решавање на проблемот со уличните кучиња. Од ЈП Лајка велат дека причината за појава на глутниците е тоа што масовно и организирано со комбиња се носат кучиња од други градови и се истовараат во општините во Скопје. Нивните екипи веќе се на терен на повеќе локации во општината, при што се врши заловување и хуман третман на кучињата согласно процедурите и стандардите за благосостојба на животните. Според статистиките на МВР во последните 3 месеци на територијата на Скопје, 189 граѓани пријавиле дека биле нападнати од куче скитник, а најалармантно е во општините Газибаба и Аеродром со 46, односно 39 пријави.